Добар ден, почитувани. Селејки се од студиото на Томато, овде на сцената на Драмскиот театар во Скопје, денешното издание на Култ Македонија го посветуваме на Бранко Ѓорчев, врвен актер и директор, професор, сакан татко и сопруг, кој за жал минатиот викенд по долго боледување ја загуби битката со ракот. Роден во 1962 година, љубовта кон театарот ја раѓа неговиот татко Александар. Во 1986 тој дипломира на факултетот за драмски уметности во Скопје, а една година подоцна се вработува тука во Драмскиот театар, каде работи до крајот на својот живот. За неговите успеси говорат и бројните аплаузи, признанија и награди, меѓу кои е Златната маска за најдобро актерско остварување, а во изминативе 7 години тој беше и директор на Драмскиот театар во Скопје. Како професор пак тој го негуваше и пренесуваше знаењето и искуството на генерациите, а како пријател, искреноста и лојалноста. Но не би должеле повеќе, туку би му оставиле простор на оние кои најдобро го познаваа, неговите пријатели, соработници, колеги, кои за нас, а и за вас, драги гледачи, споделија дел од неговите искуства, навики и доживувања. Многу голем другар. Спремен да помогне во било кое време. Беше привилегија од секој аспект да си има Бранко Ѓорчев како татко. Комплетно убав, така. Душ. Беше многу добар. Беше секогаш позитивен човек. Беше партнер на кој што можеш да се подпреш. Имаше дух, театарски човек. Кога бев момче, некој ми ја раскажа приказната за легендата за кралството на постојаниот мир. Нормално дека Бранко го знаев уште од дете затоа што неговиот татко Ацо Ѓорчев беше една од легендите во драмскиот театар и Бранко доаѓаше на представи, така да уште како дете беше заразен со театарот. Едно немирно палаво дете прерасна во еден извореден човек. Се гледаше дека сепак дете на актер, дека ќе биде од него нешто и кога што се случи бидна. И Бранко беше едно од звездите на факултетот. Он беше во случајот животот. Случајот животот, не знам колку епизоди се направил. Кога сме поделе по улица, кога ќе му придат, кога ќе го препознаат, се однесуваше малку со чудни движења, како да му е непријатно што го препознаваат. Бранко имаше меѓу првите кола која што сам си ја купи, додека беше студент. Значи, заработуваше добро. Тој влезе во одајата на мојата внучка Кинегонда, украде дел од кралското богатство. Почна со таа една легендарна представа која се уште е на репертоарот на драмскиот театар, а тоа е Умри машки. Јас на сцена многу често го гледав Ацо, кога Бранко играше. И он вика, само ти ми го кажуваш ова и немој на другите да не помисла дека јас гледам снимени представи од татко ми или драми, па гледам да го фатам. Му викам, генот е тоа, Бранко, знам. Тој со своите улоги го покажуваше својот различен актерски диапазон. Сакаше да игра тешки роли, како Клауди во Хамлет. Сметам дека има некои десетини улоги кои што му се антологиски, кои што, додека беше жив, веќе сите театролози или отворено зборуваа за тие улоги. Ти! Тебе ти зборувам! Се на земјава започнува со крв, дури и самиот мир. Не влегуваше во својата улога само за да ја изврши задачата. И двајцата прекрасни, и двајцата бесмртни. Бевме многу блиски и ми се довери, не знам дали он го кажа тоа воопшто дома или на некој друг, и ми рече дека се сомнева дали да продолжи да се бави со професијата, дека не е сигурен во тоа, дали воопшто ќе го земаат натаму. И му реков дека тоа е само моментална криза, издржи, сите сме го поминале тој пат. Барем, јас така мислам. Не помина година, две, знам, ја правевме Мефисто кај Коле Ангеловски, Бранко во Охрид ја доби Златната маска и мислам дека тоа му даде еден пострк, едни крилја. Соработката со Бранко секогаш била задоволство, затоа што он исцело се посветуваше на тоа што го работеше, беше онака влюбеник, беше пон со ентузијазам за талентот да не збориме. Како партнер на сцена, прво беше супер, можеш да се
ослониш на него. Никогаш во животот, а навистина многу представи ме изиграно, се нема случајно да импровизира, да направи нешто што не е договорено. Се меднаш кама, тоа и беше идеја на Дацко, што он ја поддржа во една наша славна представа, таа Умри Машке. Двајцата скрија од мене и направија некоја шоу на крајот од представата, донесаа некоја танчерка. Се појави на сцена и место Бетовенова симфонија, се рок на чучек. Они знае, аз бев изненадена. Со Бранко веднаш ја испеглавме работата и односот, за разлика од тоа со Дац бев 2 години љута, значи тоа беше разликата негова. Дац, комплетно се предава на Машиќ, ама истото тоа го бари за себе. А бидејќи јас не можам да одговорам на незините протеи, тоа беше за неа вистинска трагедија! Инаку беше смешко. Знаеше да се насмее, кога ќе се насмееше ги окогруваше неговите плави очи и пробуваше да не се да не продолжи. Со Бранко имало многу зафрканци, многу зезанци. Он малку така беше и параноичен на тоа, валјда му остане и од татко му. Некој ако му рече блеци и он после тоа недела дена е болен. Тој си имаше некаков систем кој што не беше, ако не го познавате како актер или ако прв пат го запознаете, ќе помислите дека тој доаѓа спремен, дека доаѓа спремен од дома, готов. Тремата ја доживуваше, да речеме, на начин на кој што одеше со раците позади грб и шеташе низ ходник. Беше многу возбуден од тоа дали ќе биде добро. Бранко е еден од тие актери кои што немаше работно време. Имаше моменти кога ќе го натарам тоа, ајде покажи нешто од театар, покажи, он на кратко, ама сепак го држеше тоа за себе и за театарот. Знаеше да ги разграничи семејството и професијата. Јас во ниједен момент не сум се откажал од својата базична професија, тоа е актерството. Значи, ако сум предпладне во канцеларијата на директорот, секогаш гледам попладне дури и да не влегувам во таа канцеларија, за да можам да се деконтаминирам од административно-бирократскиот дел. Кога стана директор, Бранко се промени на подобро. Стана една... Не дека не беше зрел Бранко, беше сосема стабилен, нагазеше цврсто на земја. Стана постамен некако, по човек кој што решил да се грижи за 100 души во театар, зашто е директорската работа. Не е лесно да си директор на Драган Спасов Дац, да си директор на Дејан Лилич, да си директор на Чоревски, на Мето Јовановски, на Лиле Велјанова, на Кате Коцевска, на Јелена Жугич, на Билјана Беличанец. Тоа се седни силни карактери со наши и позитивни и негативни особини. Он знаеше да не канализира, ние знаевме под негово водство да правиме големи представи кои што освојуваат награди, да патуваме, тоа да биде се совршено. Ќе се кладиме на тоа кој е повешт. Но тогаш ти удри посилно за тој да побара да пие. А јас ќе имам пехар подготвен од кој салако пивне во случај да ти го избегне отровниот бодеж, намерата ни е постигната. Знаеше да ги смири тие страсти наши, например, сега? За сите имаше нерви, аз дори се чудев. Свикам, Бранко, тресни врата, напиши казнова, не се издржува, оти ние сме како мали деца. И сега фактички беше татко на едно 90 мали деца во театарот. Сите ние сме малку не многу емотивно созреани, сите сме со свои потреби, сите во некој моменти мислиме дека светот постои, оти ние постоиме и се врти околу нас. За секого буквално треба да внимаваш, да дошол некој со проблеми домашни, дошол со проблеми финансиски и така натаму. Сето се проѓаше низ тој филтер. Одам кај него, одам кај свој другар, како колега од работа, не директор, не сме го гледане ние како директор. Он знаеше на пример да не разбери. Од дете беше во овој театар, одлично ги знаеше луѓето и луѓето со кои соработуваше. Се случуваше и по цели денови да седи, да дојде од сабале до вечерта да седи. Знаеше како директор, ке дојде, ние пробаме на сцена, се одвива пробата, се однакво, и он само така ке се прошета, ке излезе измеѓу актерите на сцената, ке каже нешто, ке види вака, ако може нешто вака, онака, и ке си оти, ние нормално ке се насмееме. Како и да е. Јас сум власт во оваа земја. Беше фокусиран. Тоа беше тајната на Бране. Значи беше фокусиран за секој. Кога се работи за театар, фокус. Кога се работи проба, фокус. Деца, фокус.
приватен живот фокус. Значи, за се беше фокусиран и супер го менеджираше тоа. Како директор, можам директно да учествувам во процесот, доколку има некоја аномалија, да ја видам и таа аномалија да се реперкуира врз мене како актер и така најдобро ќе знам како ќе треба да се промени. Оно од како стана директор се променија на подобро. Прво е репертарот, е кај нас многу битно. Имавме добри представи, имаше, знаеше да одбере добри режисери. Мислам дека откако Бранко го менеджира драмски театар, дека публиката се врати во драмски театар. Например, да не дојдовте вие овде вечерва, јас и немаше да се чувствувам како крал. Влегуваше во различни институции, на различни начини, се обидуваше да направи се за да може да има некаков вид на промена во театарот. Сепак театарот е една компактна професија и во основа е професија за која треба многу љубов. Значи треба да се сака оваа професија. Еве јас ќе кажам од таа позиција, нели како министер за култура, значи директор кој што никогаш сме немале никакви проблеми во вршењето на својата функција како директор и во ангажирањето околу самата институција. Личност која што целосно беше посветен во својата работа, исполнување на сите проекти, пријателски кон целиот колектив, конструктивна личност која што секогаш даваше многу конструктивни предлози во својата работа, креативната енергија и така натака. Се што ви треба е чувството за театралност и вистинскиот трепет на вокалните акорди. Сакаше се која буква да му се слушне и внимаваше на говорот. Тоа му беше стварно една така за висока оценка беше, за највисоката неговиот говор. Професорот Бранко беше прекрасен професор, беше многу голем човек и беше многу смирен професор, да речам. Знаеше со многу едноставни индикации да го добие тоа што сакаше да го добие од студентот. Честопати кога некогаш во денот ќе се погоди да бидам тажна или нерасположена, кога ќе поидев кај него на часовите, едноставно пренесуваше таа негова позитивна енергија која што ја носеше, таа позитивна харизма, неговиот ведар дух се го пренесуваше на нас. Бранко Ѓорчев пред се беше многу добар човек. Тој не беше професор, а и не само професор, можам да кажам дека ни беше пријател. Дај да видам и јас како го правиш тоа, дури и јас кој му бев пријател. Секогаш сакав да го зезам Бранко. Значи, секогаш после извесни случување големи или негова премиера, или негово снимање, секогаш знаев да се јавам од некој непознат број и да му дишам во телефон и прича да му се представувам како негова обожавателка и да му закажувам состаноци на кој на тие секогаш тој наседнуваше и секогаш ми каже, да, нема проблем, сакам и јас да се видиме, да, јас секогаш му се представав како негова најголема обожавателка. Значи години помина, со години се случуваше тоа. Секогаш морав да му кажам која сум за да ме провали. Толку беше одговорен и не искварен во однос на тие комуникации. Секогаш беше до крај наивен, просто како дете. Мил, драг човек. Добар. Искрен, поштен, коректен, секогаш. Па беше насмеан. Веќе тука ќе влезеше во театар, знаеше да се насмее, позитивен човек. Да не поздрави, да направи муавет. Имаше специјален хумор. Дори некогаш и малку циничен хумор, ама многу точен. И затоа што тој не сакаше никогаш да навреди некого, не сакаше да... Едноставно сакаше да има многу голем мир и хармонија во театарот. Но некогаш како директор мораш да ги кажеш работите како што се, а да не повредиш никого, тој знаеше со тој негов циничен хумор да те пецне, а сепак да те насмее. А траги комичар. Јас така го доживував Бране заради неговата чудесна ироничност, циничност и широкоградост. Значи тој и во приватниот живот беше тесно врзан со тој жанр. Кога реков 6000, мислев на борци, а Клит е писар. Татко ми беше многу либерален и за него мислам дека требаше се да се искуси. Бранко многу се грижеше за пријателите. Пријателството му беше многу важно, го почитуваше пријателството. И знам дека секогаш
споделените работи меѓу нас на вистина беа, како да кажам, споделени работи со вистински човек кој што секогаш има разбирање. Беше многу тивок, не беше галамџија, познат по тоа што си ја завршува работата исклучително професионално, се дружеше многу, но не беше од тие помпезни актери кои што се наметнуваа со своето постоење. Бранко беше мирен човек. Мирен кој што не сакаше да... Сакаше се да му тече како што треба. Место каде што воздухот го исполнуваат плеите, а не писок од рогови на овни или од самите овни, испосрани од страф, додека ги влечкаат во чест на трчниот бок. Бранко е човек кој што до последниот здив помагаше и се грижеше за сите луѓе околу него и му значеше да помага. Просто му значеше, тоа го правеше за себе. Не го правеше за никој друг. Бранко беше многу ненаметлив човек. Не беше Бранко човек што прави многу палаштин. Помирен беше. Беше семеен, стабилен човек, ако ние знаевме барем еднаш во неделата да го затвориме бифето до раните утрински часови. Бранко си одеше на време и само викаше: колеги, ве молам достоинствено да се разотидете. Потем знаете, помина на црвен. Беше многу толерантен и беше многу смирен човек. Знам дека секогаш кога ќе се врати во дискачање, поготово кога влегува во тинеџерските години, само на кај 3-3 и пол ќе влезе, ќе ме провери дали сум дома и сабајлето ќе ми кажеше: Фросе, мене ми е само битно, кога ќе станам за бајле, ти да бидеш тука легната во кревет. Тоа како се поминала вечерта, ќе дискутираме следниот ден. Мислам дека сите што добро го познаваме, знаеме дека капучиното беше пијачката на Бранкот. Имаше како биолошки часовник, се будеше околу 4 саатот, и само ако нема благо во кујната, најднаш ќе влезе кај нас во собите, ама тоа беше толку тивко, прикривно. И ние го приметувавме, ќе подотворам муго и ќе видам дека бара некаде чоколадо, нешто благо. И толку ќе мора да лапне нешто благо и после тоа пак ќе си легне. Тоа беше навика што јас откако знам за себе, паметам дека така постапуваш. Капучиното и благото. Благото, разните десерти, сладкини, беа исто заедничката, би рекол, спорска дисциплина, бидејќи секогаш, кога ќе седнахме над преварот, беше кој што ќе проба различно. Колку страстно и да сакам јас, не можам да се молам, гревот мој е појак од желбата. Он извршуваше многу работи, значи на неколку места беше професор, беше директор, беше актер, беше човек кој што оди во студио синхронизира, беше татко на две прекрасни девојки. Тогаш бунтовниците го урнаа покривот на бањата и ги истепаа сите луѓе кои се најдоа таму, додека со дим и оган ги уништија сите оние кои беа скриени во кулата. Многу специфична личност која што умее сето она позитивно во својата професија да го доближи и да го преслика, значи, како директор и менеджер во една институција. Затоа велам дека неговиот влог е огромен во културата. Крени го еднаш мечот во името на постојаниот мир и закопај го за вечни времења. Амен! Успеа да земе едно станче во Охрид пред година-две и најголема желба му беше кога ќе се пензионира да се пресели во Охрид и наутро да се пие кафе поред езерото со Весник. Таа желба не му се оствари. Мислам дека тоа ќе му беше најголемата желба. Останавме ние посиромашни за улогите кои што му доаѓаа по возраста, нели, да ги игра. Јас го паметам како татко, грижлив татко, добар татко. Некој го паметат како неговата последна одиграна улога, некој го паметат како Илчо од Случки во животот. Сите различно го паметат, но верувам дека сите понатака ќе го паметат како добар човек, достоинствен.